Врнежите кои според метеоролозите ќе продолжат и во наредните денови, конечно ја прекина долготрајната суша и донесоа значително подобра хидролошка ситуација во регионот. За сега, како порачени се така наречените морски врнежи, кои се карактеризираат со умерен дошт кој идеално ја навлажнува почвата. Токму необходната влажност ќе има спасоносно влијание врз есенските и пролетните посеви и ќе овозможи оптимални услови за поникнување и вегетација на културите кои се во ек на засејување. На дождот најмногу му се израдуваа оризопроизводителите, бидејќи влагата во почвата ќе овозможи побрзо полнење на нивите со вода од реките и акумулациите за позабрзано спроведување на сидбената кампања. Тоа воедно ќе значи и целосно исполнување на сидбениот план, според кој пролетва во Кочанскиот регион ќе се посејат околу 4500 хектари под оризова култура. Дотолку повеќе што во водостопанство Брегалница деновиве се планираше за фаќање на протечните води заради наводнување и пуштање на акумулираната вода во Калиманци по десниот и левиот магистрален канал. Водостопанствениците посакуваат да се остварат прогнозите на синоптичарите за воден талог од 20 до 30 литри на метар квадратен, што ќе значи зголемување на водотеците и полнење на акумулациите. Во таква ситуација ќе се овозможи успешен старт на наводнителната и производствената сезона, од која земјоделците година очекуваат многу.